Борчлијата што ќе збираше по трњето волна и ќе платеше борч на богатио. Чита Александар Станојков. Еден сиромав чоек му имал за давање пари на еден богат чоек. Како што си одел низ чаршија сиромаио, го викнал богатио на дуќан и му рекол: „Море, ај да се платиме, бре, чоече, оти одамна се стори.“ „Е, одамна било, малку останало, пријателе,“ му рекол сиромаио. „Дај Боже здравје, Ѓурѓовден чекаме, ќе ватат буљуцовци да претеруат мијаците од Серешко на Овчеполско, тики врвејќи по полиња, по планиње, ќе оставаат волна по трњето, чунки ќе се митарат овците, и јас ќе си ја соберам волната, та ќе ја продаам и тебе ќе ти платам и куќата ќе си ја ранам целата година. Ете, тоа си мислам, чорбаџи, така да правам. Што велиш ти, лош ми е зборот?“ Се изнасмеал богатиот. „Море, арен ти е зборот, бре, чоече, туку тиквен ти е грошот, што некој рекол: „Рибите во морето, тавата на огнот ти ја кладе.“ Е, море, чоече, ти сакаш со прдеш боја да вапсош.“ Се изнасмеал на тој збор пак богатио и тие што беа околу него. „Е, а оти да не се смеиш, чорбаџи, кога ти е арно,“ му рекол сиромајот. „Се увери, оти ќе си земиш од мене в лето парите на една штица, од кога ќе продаам волната. Без бели ќе се смеиш и ќе се кркотиш дури.“ На тие збори од сиромајот што и рече, уште поеќе ватил богатиот да се смеит. „Е, елбете ќе се смеиш ја кога ти е арно,“ му рекол сиромајо, и нога за нога се исчепил од пред богатиот, да тогај да дури Алах ќерим кога ќе го вател за борџот што го имал.